Денес во Прилеп ја организираме втората конференција на тема модернизација во работата со надарени деца, кој што е редкост во Македонија, и предавајќи ги овие трудови и селектирајќи ги во едно место, ќе можеме да ги оставиме на вработените во градинките да ги користат и да можат да продолжат да работат со оваа група на дечиња и да може да постигнуваме уште поголеми резултати во таа насока. Воедно сакам да изразам благодарност на Економскиот факултет, на директорката на детската градинка, наша иднина од Прилеп, и на сите помагачи во овој процес што ни помогнаа да го организираме овој настан, на кој што има пријавено над 200 воспитувачки од овој дел на Македонија, од западниот дел на Македонија. И се надувам, исто како во Штип, што имавме успешна работа, ќе имаме успешна работа и денес. Благодарност до професорите кои што ни даваат поддршка за да овој стручен дел добие на важност и да може сите заеднички да допринесеме за поголем развој во предучилишно воспитание, по особено на оваа тема. Освен Словенија, од регионот нема развиено посебни програми за работа со надарени деца. Се надевам дека оваа наша активност како здружение ќе поттикне овој процес да можеме да го развиеме и ке нас во нашата држава, да може да се вклучат сите стручни луѓе на оваа тема и да конечно и ние дојдеме до некаков документ по кој што ќе продолжиме да работиме со оваа група на дечиња, која што е многу важна за понатамошниот процес, бидејќи граѓаните кои што треба да ги формираме во општеството се формираат уште во предучилишно воспитување. На почетокот од месец ноември планираме како здружение да организираме македонска научно-стручна конференција во кој што резултат ќе биде собирање на сите стручни дела од страна на воспитувачите во една книга, наречена зборник, и тие таа книга и тој зборник ќе може да го користат сите идни генерации воспитувачки во детските градинки да може да работат на таа одредена тема. Темата ќе биде користење на нагледни средства и помагала во работата во градинките, и се надевам дека праксата која што потикнува од градинките и од воспитувачките ќе излезе на виделение и ќе можеме тоа сето да го собереме во една книга зборник. Ние до сега во детските градинки имав наши програми по кои што работиме и на некој начин да ги откриеме децата, да ги потикнеме и да ги поддржиме во таа работа, но тоа е се по нашите програми, по наш план, по однос на програмата за ран детски развој, впрочем како работиме и по целосно годишна програма по таа програма, и на тој начин ги откривавме тие дечиња и изработувавме со нив и некои одредени специјални проекти и слично, но една насочена програма по која што треба сите да работат немаме, и затоа ќе повторам дека се надевам дека оваа конференција или оваа тема ќе биде потик да во едина се соберат сите тие стручни лица да изготвиме и нешто такво како програма. Не можам да ви дадам бројка за тоа, само верувате дека навистина има многу надарени деца во градинките, во сите области, и во музика, и во ликовна уметност, и во физичко воспитување, во математика, во говор, така да интересно е да се работи со овие дечиња уште на оваа возраст, но треба и да ги поддржиме, треба и да ги подигнеме, треба специјални инструменти за работа, нагледни средства, помагала, и затоа подобро е кој ќе има програма, кој ќе знаеме каде се движиме, ќе знаеме што треба да дополнеме професионално на тоа ниво и на тој начин. Имаме контакти, но еве сега ова тело заживува, во Штип имаше 280 учесници, овде има околу 220, значи околу 500 луѓе веќе имаме со што да работим и што да се користат. Да, трудовите внатре се на прекрасна тема, една добра изворна стручна работа на самите нив. Имаме контакти со Министерството, со Обштините, благодарности до Обштина Прилеп, која што исто така ни помага во реализација на овој проект. И така да мислам дека ако направиме една добра вертикала од Министерството до последниот воспитувач, дека на крајот ќе успееме да ја постигнеме целта. Темата за која што говораме е да го иницираме прво прашањето на надарени или талентирани деца. Сепак станува збор за деца кои имаат посебни образовни потреби. За жал кај нас, до некаде, отидовме чекор напред, меѓутоа се уште сме на она ниво дека првата асоциација кога се говори за деца со посебни образовни потреби се деца со попречки во развојот. Апсолутно грешка. А втората дилема е постојат ли надарени и талентирани во предучилишните установи, бидејќи поделени се мислењата во јавноста, во стручната пела,
а во стручната велам, не во научната, дека премногу е рано за да говориме за надареност или талент. Меѓутоа, ако се водиме од основното мото дека првите пет се најважни на свет, тогаш зошто да зборуваме дека е рано за да откриеме и препознаеме надарено или талентирано дете. Кога тој прв чекор ќе го направиме, мислам дека чекорите потоа сами се нижат и полесно е, заради тоа што мораме да се поврземе теоријата со практиката, ако сакаме прогрес. Ваквите случувања, ваквите настани, да ги речам, повеќе како се рефлексивно одразуваат во практиката, затоа што ќе се слушнат нови идеи, нови размислувања, и доволно е дури и во неофицијалните средби на колегите од Охрид и Прилеп, да речеме, или Битола, и другите градови да можат да разменат искуства. Мораме од некаде да почнеме, може би сега е моментот, каде што треба да го направиме првиот чекор, а ми се чини дека во блиска иднина ќе зборуваме за конкретни програми, конкретни чекори, дури и резултати. Знаете дека образованието и воспитанието се дејности, чии резултати не можат во моментот да се измерат, туку за тоа е потребно подолго време, меѓутоа сега ние го трасираме патот за нашето идно, за нашата идна заедница, зашто ние ќе го живееме животот на нашето потомство, кој всушност е во овој момент во градинките. Каква иднина ќе имаме ние, зависи од тоа како ќе ги креираме децата уште од градинка. Ние како воспитувачи и негователи во градинките, значи веќе имаме констатирано дека навистина имаме потреба од повеќе теоретски знаења и практични примери кои поминале низ воспитно-образовниот циклус на други предучилишни установи во однос на детектирањето, поддршката и подтикнувањето на развојот на надарените деца. Значи тоа неколку пати веќе го имаме разговарано како тим и имаме констатирано дека навистина и нас ни е потребна поддршка да можеме да ги препознаеме талентираните и надарени деца и понатаму да имаме соодветен начин да работиме со нив и да им помогнеме уште повеќе да се развиваат. Сега бројка не можам да ви кажам точно, меѓутоа секако дека има такви талентирани и надарени деца во различни домени на предучилишниот развој, но сепак ќе кажам дека ние како вработени во градинките, нас ни е потребна помош за да можеме да работиме со овие деца. Затоа што ние како општество, кога станува збор за инклузија, секогаш размислуваме за децата со посебни потреби, а не размислуваме за посебните потреби на надарените деца кои се дел од ова општество и ќе ја представуваат нашата држава понатаму во светот. Видете, сега не значи тоа дека ние го кочиме, сепак тоа зависи од личните потенцијали и вештини на воспитувачот и негователот во групата. Затоа што ако детектираме дете со посебни надареност, тогаш ние како индивидуи се трудиме, значи да консултираме стручна литература, да разменуваме искуства со колешките кои имале таков пример во нивната пракса, да консултираме значи интернет и да можеме да им помогнеме на децата. Сепак и од нас зависи, меѓутоа факт е дека нас ни треба и програма за работа со надарени деца. Сакам да изразам мојата огромна благодарност до Сдруженијето на воспитувачи и негователи што одлучи денеска во Прилеп да го собере овој крем, би рекол, на воспитувачи и образовни работници во предучилишното образование, и благодарам на детската градинка што успеа да го изменаџира се тоа и да го донесе во Прилеп. И во оваа прилика би сакал само да изјавам дека локалната самоуправа, особено Советот на Општина Прилеп, секогаш излегува во пресвет и дава поддршка на вакви настани кои што ги тангираат децата и во предучилишната, но и во училишната возраст, и особено сме горди што денеска во Прилеп ќе се разговара за надарени деца, деца кои што имаат посебни образовни потреби, меѓутоа деца за кои што треба да им изготвиме програми и да ги развиваме онака како што светот ги препознава. Рекоа ја претходните соговорници дека ваква програма нема во нашата држава, се надевам дека ќе се покаже интерес како од локалната самоуправа, така и од Министерството за образование и сите спомнати институции оваа програма да се изработи и овие деца да го добијат заслуженото внимание и посебната потреба која што имаат во образованието, за да ги изградиме во едни сериозни, здрави личности кои што би биле предводници на обществото кое што доаѓа утре. Благодарам.